I'm lost in Kumanovo. Ja imam ova, Evo, tražu ga ovde, ne može da ga najde. Devojče, izvini. Da ne znaš kude su tumba i tri bandera. Ete ja pesna na dečki. Sad kuga je sad, čekaj da im pokažemo. Ide na jasa, ti su na jasa, znači... Ale, mora. I sad, dobro, njemu je dobro na desantu dneska. Sam, brate, to je osmica, susreća nekaj. Zubite u čaša. Zijem čaša, pod usta čaša, to on gleda, dole, dan zubite u čaša. E, vaga sad, dečki, ideme Kumanovo, da napravime ušte jedna donacija i akcija. Da vidime so Žrka Kumanova, rakometnija tip, tam se prefrli sobstveništvata. I, znači, od opštinata, sega privatni sobstvenici ima. I nije сме тука да им дадеме некоја финансиска помош и чисто да направиме една промоција за клубот, приказната за ракометот во Куманово да продолжи. Посебно интересна приказна е за тоа што се женски и мило ми е што еве ја како бивши спортист бегам оваква работа и сакам да направиме нешто повеќе за Куманово и кумановци, а и за Македонија. Ајде, сега десанто каже тип причата да седмица, убаци се одма, брат. Чега на себе боле, не можам се смејам. Значи идам пред некое време у седмица да јадам и ме начекуваат онака директ на нож. Значи на нож онака. Што имаш ти против нас дебелите жени? Там извинете господине, ама ја немам ништо против вие бидете си дебели. Само кажам свои преференции лични, на пример, дека ја не би сакал жена ми да биде пример дебела и слично. Така што не знам зашо луѓето си ги разбираат и сваќаат работите така погрешно, али очигледно така им одговара. А да, ми кажа дека нема да добивам више кетчап и мајонез колку што барам, поише. Така да сега само сем ќе добиваш. Сега брат ништо така суп ќе го јадам. Добро, да. Ќе ги видат време во патриоти да видат на како време возиме. А што ќе кажеш брат за воздухот, брат? Види го како. Види, сакам да кажам за воздухот дека е срање, дека дишеме канцер и дека треба да се преземат мерки. Треба одговорност и треба, не знам што више треба, све треба. Како беше таа приказната Скопјанец бил на планина и со несвестил паднал доле на земја и овие луѓе ове, да, што да му правиме, што да му правиме и некој исто така Скопјанец му рекол, абе, дај ауспук на кола ќе донесеме, тука ќе запалиме, ќе му брчиме да се разбуди да ја. Много чист мастик му дошел, да. Леле, брат, види го сварно време, брат, не е добро. Але многу интересно како луѓето не се замараат, брат, уопште за нешто што е поврзано со нас. Значи, она конкретно воопшто, брат за воздухот, воопшто, брат. Како тоа? Воздухот ги засега сите. Македонци, албанци, срби, торбеши, поште што год да сите ги засега без разлика на вера, раса, пол, религија. Зашто имаш ти против год? Албанците? Не, ништо против. А без разлика на било што и било кого сите не засега воздухот, а никој буквално никој не презема мерки. Сите ги боли уво, никого не го интересира. Добро, дечки, стварно не разберам, нема никогаш да разберам како не се покренуваат иницијативи, протести у врска со тоа. Од друга страна, се деси што се деси со онкологија, се деси што се деси, не знам, у тето со болницата 14 милија. Со автобусот се деси, што све не се деси, никому ништо. Името да не спомнувам. Така што, ете, знаеш, ке кажат пак националистички, името добро, еве, луѓе погина, албанци погина, што све не погина од држава, што се не се случи, девојче се киднапираше, девојче се уби, никому ништо. Дечки, не знам како вам останувате равнодушни на ова, секоја чест. Браво. Не, мене е чисто за загадувањеве, тој со пателот Никола Мавс баш зборавме. Ти прво кога има загадување, прво нели географски гледаш, на пример, не знам, Скопје, а и такво е со планини, Тетово, па еве Сарајево се беше незагаден град. Ама кога ќе видиш географијата околу Сарајево, свето значи еден вид како котлина паѓа и после тоа се планина. Ај тоа е прв еден проблем и ќе го разберам. Втор проблем ти е зашто во Скопје имаш поставени сериозни фабрики, значи Гусје, железара, Охис, ај тие не работат сега. Ама пак Гусија и железара порано. Рачунај, сега има станици за мерење кај што можеме да видиме колку е загадено. А замисли порано за време на Југославија, кога биле овие фабрикиве, тогаш колку било загадено. Мене ми имаат кажувано во железара, она црвен смок излегува. Што се пишува порано? И сега кога ќе видиш друга работа, ти имаш решение за проблема со загадување кај нас. Само проблемот е што нема пари. Ајде те молам јавно кажи го решението ова, значи, да чујат граѓаните. Има поставување на тие прочистителни станици кај фабрики ке на Нили на Оджекот се става како сад ќе сигурно ќе сгрешам, ама како магнети и тој карбон диоксид. Добро, не е битно системот, каков е битно поента, значи, да се има начин, воздуха, тоа е едно. Друго е мерки за ставање на инвертери, зашто луѓе кога палат чур, кога палат тоа огин,
падат летви, значи лакирано, тоа е лошо, да. И падат гуми. И се тие две работи кога ги ставаш во ќумбе, прави те... Да, да, мајката, кој... Кој се грее на гуми, бе? Абе, не, како може гума да ставиш? Но, брат, не е проблемот до... Сајаш сиромашите и сега не можеш ти да ги кривиш ниф. Ама окей, бе, сајаш, ама не, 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 да се не, сгреш, не, не ме разбираш. Сиромаштија, не сиромаштија. Гума ставаш, човече, еве гума на автобус што стои. Е, да ја фатим, не ме разбираш. Значи, ќе најдем уште некога. Значи, гума, брат, ставаш ти на... на... Не знам, гума, бе, брат. Пластика е тоа, тоа е памет имате ли, бе, луѓе? Памет имате ли, дишете или чорапите ви смрдат? Не разбирам, брат. Плюс, плюс друго проблем, стариве коли исто, ама и тие се дел. Нели се имаат посебен филтер, како сега Евро 4. Така беа, тие што треба да стават. Тие рачуни ти кола од 96-та, го нема тоа. Ама мислам дека она форава за коливе, за гадо, ама не до тоа што загадуваат фабрикиве и овие домашни. Брат, еве ти една ситуација. Значи, отвараш у 3 сат навече. Значи, во 3 часот по полнот, отвараш и гледаш дека е загадено. Отварам сега кога се колите, не е толку загадено. Значи, нешто друго се случува. Некои други процеси се случуваат, затоа што загадувањето може да дојде во било кое време, очигледно. И не можам и да заборив. Сега, знае зашто не се зборува? Не се зборува за тоа, за согасењето на... Тоа е со отпадот од странски, од западни држави, што се гори кај нас. Да. Е, за тоа лично се зборува. Ти не знаеме во Дрисла и тој дел. А кажи ми ти мене сега со патарините, дали ќе го поправиме проблемот? Дали што мислиш, што е боље? Што е проблемот со патарините? Па дали да има патарини? Да се тргнат. Или се тргнат како биде во Словенија системов, да нема патарини. Брат, за тоа треба инфраструктура. Па еве Бугарија ти немаш патарини во Бугарија. А од друга страна, мислам дека да не звучам како класичен каур, ама апаш. Браво. Благодариме. Пријатно. Што ме гледаш овој баканател? Мене ме гледаш сега тука. Не сум меклер, да ме јада. Така да, види, може да се направи тој момент, меѓутоа ќе треба патиштата да бидат во соодност со цената и со вредноста на тие винјетки, како да се викаат. А како што може да видиме, само еден автопат однака е среден, се останато кај нас е зукат. Па ти рачуне, Катлано према Велестој патот исто не е среден, со години се према, знаеш што е проблемот тука? Имаш таму автопат кај што ти е 80 дозволено, или 70, 70. Ама поинтересното е тоа што вика, демек, земјиштот тоа тоне и што тоа порано било Катланово било како бар, сеѓаш. Да. И сега земјиштот тоа тоне, земјава нели како кој бар? Кадри. Лео е, тоа боли. Глего не ова само. И сега проблемот е таму што земјиштот гори, ова тоне и автопатот што го прават не може да направат како што треба. Не сеѓаш? Ама што е тоа? Не е тоа наш проблем, така. Брат, прво не е наш проблем. Второ, затоа има сигурно патно решение архитектонско што год да е како да се нарекува. Така што не сме сигурно прва и единствена земја во светот која што се соочува со ваков проблем и од таа гледна точка ми е гајле искрено затоа што нивна работа е да овозможат пат. Така е. А ние плаќаме за тоа патарини, за непат. Плаќаме патарини за непат. Така што ти тегнал пред 10 години кога крадеа пари таа акцијата како беше с Мис Хопо, мислам. Да, да. Кога ги фатија оние од патарина крадале пари. Срамно. Сега. Сакам да ги поздравам тимот доктори од клиниката за стоматологија, да. Значи докторката Ирена и докторот Кораст и сестрата или докторка што беше исто така што ме оперира од спицата што извади успешно. Супер пројдов. Морам да ве поздравам пошто коментиравме околу подкастите и влоговите. Така да поздрав, фала многу. А замисли да не Најбоље сте. А замисли да не им се допаднале подкастите што правиме тогаш. Мислам на гати реча без... Немаше да ги поздравам. А зашто збориш така, вика? Па немаше да ги поздравам, тоа е. Аман да ти се однаш, ти се зубот да ти го стави клин, да е. Навадење конци да ми каже, дечка, бе, треба да го отвори уште еднаш. Нешто да провериме не е било во ред, да не ти загнои и не знам шо. Али, кажи дека Дамјан Стојановски е најгад пејач, бро. Па да, се гази, братот. Опе, гледа на погледот, брат, бро. Возим одговорно. Што се пишува да ги сите A few moments later. Оп, Кумано, оп, сите на црвено, оп. Оп, оп, на црвено, оп, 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 оп. На црвено, оп, оп, и после, оп, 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 браво. До капчете. Браво, до капче, видео. А друг на црвено, тоа ема. А видео и перпетум мобиле како? Видео како партина, вако? Добро, оле, на задача се.
Уи, браво, иде. Него што е со самоубици, брат? Така, брат. Така онака досадено име да живеат луѓе, луѓе во брат и не гледаат лево десно, брат. А каква шабура е, брат, каква капа имам, браво. Како мистер Бин е ваш. Ај, леле, мајко мила. Убаво снимајте, видимо тука. Од рака се, рака се, рака се. Како ме вака, бе, не смееш, бе. Ај. Не смееш. Шо мислиш, Санто, има ли сербомани у Кумано? Не. Не, мислам, Кумано, Скопје, те тоа држат на линијата на сербоманијата, например. Од тој дел аспект, не имам ништо против луѓева што се чувствуваат срби, што се срби, ама таа цела сербоманија, угаромања, гркоманија, албанија, албаноманија, нема такви работи, ама тие две струи што се чувствуваат она од кралството, од екзархијата порано пред едно 100 години, и уште до ден денес се држат тие линии. Значи, види, не е проблемот ти што си по националност, туку проблемот е што... Го величиш она повеќе од своето, не знам, ја така, например, го гледам. Значи, не знаеш да удриш некоја граница и имаш проблем самиот со себе и со својот идентитет, например. Небитно презимето имаш ти македонци кои што имаат ик или ов презиме, меѓутоа се знаат и си се македонци. А проблемот е што изфорсирано се промовира туѓа култура и туѓи работи, иако и самиот знаеш и не веруваш во тоа што го помогнеш. Онака чувство, чувствува се докажеш. Да, меѓутоа така чисто као се иде као нешто фори и шеми. Значи, кога се работи за национал идентитет, нема шеми, нема фори, нема заебанци. Тоа е што си, не бираш, таму си се родил, така си се родил, почитувај си го својето за да бидеш почитуван. Пошто сум сигурен дека без разлика дали си сербоман, бугарофил, што год, дека кога ќе отидеш таму, кај што ги величаш тие, и да седнат 5-6 луѓе од тие и да ти јадат гомна против Македонија и македонците, сигурно не ти е мерак и не ти е мило и не би го направил ти истото, него ќе кјутиш ко пичка и ќе ти биде криво и мука. Така да, за да не се ставите у такви ситуации, не го подржувајте тоа, бидете си свои и достојни за почит, за да ме почитуваат и другите. Мене еднаш ми се случи така со едни сербомани и сега нема врска. Ако лаво од кај бе, Скопска Црна Гора и онака правим муавет. И добра, не знам, Васили, не знам што славеа, нешто со знамења дојде во школа, тоа не во школа, онака беа. Ја викам, добро брат, ај викам, ако си србин, бар гај испеј ми ја химна да сакам да слушам српска. Да. И однака кјути, не знае. Де, викам, па како србин си ти, ја да не ја знаеш химна. Да го прашаш што им е знамето, тробојката нема да знаат, поред да ги наредат твоите. Да бе, да, ама чувство да се докажеш дека ти си... Шо да, кога да те прашам се што има на македонското знаме, да не знаеш, шо да. Не, да брат, не, чувството, брат. Чувство да се докажеш. Брат, нема чувство тука, тоа се ретардирани луѓе, тури му кура, дај нешто по. Добро, добро, ќе стигам од салово. Сега си ме. A few inches later. Јас сум Софија Норска, капитен на женскиот кошаркарски клуб Куманово и ова година имаме многу големи амбиции, затоа што влеговме во прва лига, имаме 3 нови странци, имаме надеж и мислиме дека ќе го освоиме купот на Република Македонија. Здраво дечки, јас сум Иван. И сум помошник тренер и дел од управата на женскиот кошаркарски клуб во Куманово. После 20 години ја донесовме женската кошарка на повисоко ниво во нашиот град. И затоа, бидејќи не е скратен буџетот во оваа година, имаме потреба од повеќе финансиски средства. Бараме од сите граѓани на нашата општина и од граѓаните на целата Македонија да не помогнат кој колку може, за да продолжиме натаму и успееме многу повеќе оваа година во женската кошарка. Да без ти сете така, така? Тако. Ключе! Ти! Мали, туди ти, болце! Тоа е тоа. Од прва? Од прва.
Ти можеш да збориш се што сакаш, бе, јас сум две класи бољи од тебе. Топ круз и... Мали, иди таму топката. Мали, иди по топката. I'm lost in Kumanovo. Kumanovo. Ја љублю Kumanovo. Или те дуа Kumanovo. Ова се некои интересни графити. Ова е плаштада од Валјо. Тоа се не, не знам што е ова. I feel a bit lost here, but it's okay, you know? Не можам више ке умре. Абе, куде е тај тумба и три бандере, бре, луѓи? Ево, ево, тражу га овде, не може да га најду. Девојче, извини, да не знаеш куде су тумба и три бандере? Тумба и три бандера. Па најверојатно на тој плаштад га викам тумба и три бандера, да знам други. Добро, фала ти. Ето, бички, се кутражимо тумба и три бандера. Куде су? Така да се гледаме за брзо. Е, па, дечки, мене не ме возат дирбаси, ама бели мечки ме возат. Идеме. Тргај! Нема ова, спије мечкава. Зимски соне. Ништо. Живот. Дај ми Давидов гол. Имате ли так? Колку пари се? 180. Много пари беше. Ама тоа е море. Види, само бабе за джабе. Да. Све друго се плаќа. Фала ти. Чекај секунда. Ето така. Имај срекна нова година и убави празници. Чао, чао. Бадена куја тебе, але. Бориш? Не светиш ова библиотека? Све темно, да? Ова нека отвора. Види, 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 види. Кој работа со... Со Афганистан. Карави вас, а? Да, да. Зувич. Браво, браво. Браво, браво. Улица, браво, ажим се врат. Грео, да е жалостно врат. И... А кажи бате, гузва во Kumanovo, фул брат. Не виде на работа, не виде на работа. Добре, сега се расчисти малце, ама беќе видиш брат, кај е све паркирано брат тука. Ич не е ни плански направено. Видовме и сега и сум валидо последно. Миша, тоа е тоа батиња. Денес бевме до Kumanovo. Направивме некоја патриотска акција за ЖКК Kumanovo. Ете, видовте во каква состојба се наоѓа клубот и ги видовте нивните аспирации. Сакаа да одат напред. Имаат желба, имаат ентузијазам. А имаат и можности. Имаат и можности, да. Речи, екипава е моментално четврти... Со странски играчи. Со странски играчи. Се четврти на листа, на ова, на... Табела. На табела. Така да, останува на Kumanovci и Kumanovki и сите слободумни граѓани патриоти во Македонија и во диаспората да им помогнат. Се надевам претходната епизода ја видовте што беше со Тето. Така да останува да го подржиме ние спортот, затоа што кога има град со добар спорт, има нели атмосфера, нели и младиве се остануваат во градот и наставно убаво е да се подржи спортот во државата. Така да, дечки, тоа е од мене. Десанто, ти да кажеш нешто за крај? Ја, брат, остана без зборови од гужвава. Не знам што да кажам, освен дека треба во Kumanovo булевари, дека градот веќе не е толку мал. И да го подржите клубот. Подржете го спортот, спортовите во Македонија. Тоа, дечки, се гледаме следен влог. Поздрав, чао, чао.